Тоа на карпи, црти, знаци што ги работи еден Душко Алексовски. Повели, седни, седни, значи, седни ти, седни. Не, не, има столче. Како столче? Страшо, седни си ти. Ќе се осеќам како крал. Нешто се прави. Нешто се прави, ама нема кој да поткрепи. Е, у тај куќа. Белата. Горе. Кожарската индустрија. Табаната, кожарската работилница и семејствата што се правиле бурдуки. Ти го знаеш ли што е бурдук? Не. Не. Сирење што се чува у кожа. Мишин. Сирење. Аха. Значи, маслиново масло. Тоа е големото железо горе, оквиру, тоа е оградата од Радимов. Таа ограда беше. Е, застани, да, да. Тоа е. Сакаш јас да ве сликам, Емил? Чутай, чуј, бам, бам, разбијаме и направиме. 70 години веќе. Тој там чиво е. Соколица, Татомир, Филиповци, тие се катари. Додека Кратово и градското население е сосема нешто друго, планинскиот дел е сосема нешто друго, номади за чување на стока. Бидејќи Кратово како еден од најстарите градови на Балканот, од историски и од археолошки артефакти кои се најдени, бидејќи сите конуси се насочуваат околу развој на рударство, Кратовска злетовска препишувачка школа е туј ставена, Ѓорги Кратовски е ставен, бидејќи тој се опишени првите податоци кои ги има сместено, тоа е еден професор од Германија, за да биде 120.000 шлези саксонци кои се дошле на овие простори. Србија, Пирот, Димитровград, Кюстендил, Паланка, Герман Саса, Осоговскиот регион, заклучно со Саса, дека со се тој вешти рудари дојде. Со висина, крупни, интелигентни, плави, плав тен што одговара. Алагјозови се стара градска фамилија, после од Кратово напуштат да идат у Неготино. Таму имат Граматикови, Ѓургинче, вашата фамилија, Павленцеви, Попавлеви, има доселување, има раселување. Првите податоци што ги има земено е професор Стеван Симич, роден 1882 година, 1963 починен, бидејќи он е Стеван Симев, за да пројде од другата страна, е све избришал и све е ставил дека е српско. Да. Значи, ова се историски податоци. Тодор Кондев, роден 1908, основач на Катедрата за географија, починен 1977 година, два докторски труда е напишал, едниот е финансиран од рудник Добрево, а другиот стое, кој не е објавен. Он се има највеќе задржано за градските фамилии што се у Кратово, нивното порекло. Значи, он е прошол околу 500 години уназад. Црква, тапии, турски имања, имоти кои се заведени. Стое, достапно е до интернет, може да се видат фамилии. Ашчи Крстевци се сметат како стари, најстари граѓани на град Кратово, а тоа е фамилијата Харлампиеви. Денеска е Душко Коцев како жив сведок и мајка му што беше почина Дара. Значи, они се знаеле како дека се уназад фамилии, дека се староседелци на Кратово. Иначе, дека ќе заминеме после, куќата што е била на Методите, овдека на улица Скопска, го има купено од село Турлево лимар Миле. Ја го знам Иван Ѓургинчев. Значи, ја го знам Павлето Кюстендил. Јорданко го знам, знам го Анко, ние смо преле податоци. Правата куќа што е била е под кулата било, сарајо. Тоа е, и како легнеш у Кюстендил, кабинетот на Иван Ѓорѓинче додека беше, па слика од 4 квадрата, ова е куќата на фамилијата Ѓорѓинче. Ти памтиш тие Ѓорѓинчеви кои се, викаме тоа? Како не? Србите што викат изрека: „Никој подобро не е правил од Лефтерку мантии.“ Значи, Лефтерка е била куварка у Хотел Кратис и сите делегации ги е правила на гостите, прво што ќе се послужи да даде мантија, кратовска мантија. Се другото е после било споредно. Ти како сега, на пример, да е тој по 1000 евра, такви монети, истаено у восак, замотано со свилен конац, да се чуват како златна резерва. Значи, семејство. Колку сам нашол сол, камен, колку сам нашол игли шивачки, конци, ќе ти покажа дека 200 години тој може да стое, нема да скапе конац. Тој се биле трговски, тој се биле све трговски копче. Кад ќе пропадне копче? Кад ќе пропадне конац, игла? Они се тоа време трговијата кои се планирале. Значи, може да остане. Ти кошула не може да пропадне. Копче не може да пропадне. Наш на, они се со тој имале бизнис. Дури и се имале своја ливница за правење на бижутерија. Ја вика да го земет калапо за бижутерија. Еве калап, овој се става, пегла, и овој е брош. Значи, дома ќе си седнеш, ќе ти донесет зелена, жута фарба, аптекар ќе ти донесе, ќе ти разреде, да види како, и тоа е да се направи како палмено гранче. Занатите биле другчие, да. Да, видиш ти како е направено. Да. И он видел за какви книги се работи Кратовската злетовска препишувачка школа, манастиру у Лесново, со 3 милиона богатство на книги. Ѓорче Петров е носил, носиле се кој што стигне. Последниот што има највеќе однесено книги е Владимир Мошин, он беше евреин. Руски евреин. Руски евреин. Бидејќи он уш легол го има земено книгата на реверс, да го проучимо, ќе го вратимо. Тоа е едина книга од 14 век, што е препишуена уш легол. И он кад дошол уш легол, правиле ваков разговор со мештаните, кој што нашол, како нашол, дека нашол, и они му кажале мештаните: „Ние наоѓамо китуци книги со окови.“ И сега он, нели, како нормално пишува, како се ти. „Не, не, не“, вика, „ковачки окови, како книгите да се задржани за синџир, да не може да се однесе.“ И у разговор он прави на црквата, вика: „Ја ќе го ставам Владимир Мошин.“ Он починал 87 година, Владимир Мошин, у село Турлево има еден богомилски споменик со богомилската звезда и богомилски пут, бидејќи тој вржува путната врска Велес, што иде за Турлево, Паланка и што иде за Софија. Бидејќи Велес е развивањето на богомилите. И кад Владимир Мошин прашан што ќе се прави со споменикот што, бидејќи вика он: „Јас сам стар, нема кој да ме наследи, ја не сам изучил, студент.“ Да, значи, професорот треба да изучи, професорот треба да изучи, да студентот, да асистентот биде подобар од професорот. И една изрека за тебе, Тихо збору, Тоде Шанте викаше у Кратово: „Свака куќа има свој театар.“ Да. Значи, филмови, глумење, така, имамо, немамо, прикривање, било која власт да дојде. Еве еден пример. Ефремовите беа први социјалисти, Ефремовите беа први ВМРО, Ефремовите се сега први за Македонија по прав пут. Значи, они не можат никако да бидат у опозиција. Еве, Ѓорги, академик Ѓорги, што беше кратовецот, он беше со Љупчето Ѓоргиев у првата, у МАНУ. А пред тој, он, од него подобар немаше социјалист. Тоа е, да збориме, Стојан Богданов беше цело време со генерално и со Зингото беше прв школски другар, пријател, Богданов. Дојде ВМРО, беше и министер за здравство. црн ржен леб и сланина пушена на слама од село Каврак, бидејќи продавачите што се биле од планина мора да спадне, да донесе мумурузно брашно, ржено брашно, мора да донесе сланина, мора да донесе гра, ораси, кумпир, тоа се се биле улични продавачи што се продава. После зборот дојде да биде пазар, да се пазарем. Ние, на пример, за нас сите, овдека кој да пренесе, да направи гра со свински ноги, нема никој да јаде. А ако отидеме у било која европска земја, у ресторан на некоја традиција, таму тој што ќе ти га понудет, ќе ти понудет свинска нога, ќе ти понудет телешка, воловска опашка, од вол. Опашка, и 15 евра мето плаќаш порција. Значи, само го плаќаш, воловска порција го плаќаш. Али ние смо, за жал, тој кој да, старите касапи како беа? Те што ќе коле јунецо, има опашката за супа и кожата. Сега нити има теле, нити има крава, нити јунец, нити, опустошено све. И не може да се врати у Може ли да одеме сега? Може. Ајде. Саат кулата на Митко Димдим, овдека е све турското и ова е куќата била на оџет. А ова овде на мостот? А, се, значи, он е тој седел и викал кој. Бездушни одели, има ли дрон? Од зид па ја отворили пари банкомат. Оџа вика ли, укратов вика. Значи, Кај имате оџа овде? Има, има. Роми има? Роми, бе. Не сум знаел, бе. Турци, турци се тоа. Турски фамилии некои. Јусе, бе? Тука ги фрлил? Нема тоа, у река се фрля. Се у река. Па и, ама време заминало, не спазено. Да, да. Харти, вода, вада. Штета, знаеш, да има некој да го направи музеј, град, ќе биде многу интересно. Има таков муж. Заминеш на 40 степеника крг Мердевен. Овдека, семејството Накови го зема мосто, Еве коприва. Уште коприва има сега кај нас тука во Македонија. Зелено и тоа. Копривата. Гледаш? Журката. Журката. Еве го журката. Да. Журка, ти кажав тоа за Ти кажа за баба. Да, да. Мајката кој беше? Да. Журка не сум. Семејството што се овие. Ова е се една од кулите, бре. Е, се римски? За снимање се наплаќа. А. Еј, еј! Дека го познаваш. Добро. Како си? Супер. Да, така. Супер. Ова ми е синот. Е, мило. Мило ми е. Знаеш, ми е мило. Ја те знам од дете. Ја ве гушли, внуче, бе. Не можеш да старееш. Ама затоа не старееш. Затоа е тука шу место. Затоа е, да. У Кюстендил на овој фестивалот и со два, по два степеника нагоре трчи. Колку? После. Абе, Радин мост га унаказија со стија. Не е тај Радин мост. Горе, горе. Не е тај Радин мост. Не е тај, тај е Радев мост. Под него е доле Радин мост. Само контурите стојат. Го направија модерен мостот, е. Озбилно? Го избетонира, го направија катастрофа. Светла са, ние некои таму. Така, Две плочи, 50. Уствари две се тие. Една, две, тоа е со Да, овде беше празно, една изградиле на местото и тоа. Ова е додадено. Да. Е. Тоа е додадено. Аха. Значи, Аргулички мост. Да, бе, Аргулички. Оти Аргулички. Маалото се вика Арголица. Арголица. Да. А кај е овој, како се викаше, типот? Тој отиде да спрема е. Тоа е. Значи, не е тој, оној треба да го видам. А тоа е, и тогаш беше на греди, дрвено. На греди, дрвени. Е, тоа е. Таа слика имам ја. Е, добро. Зашто и ова е стар мост. Ама вика постаро, тоа не му веруј, постаро од Радимовски. Ќе видиш кој е Радимовски. Радимовски е правен од 513, 515 година. И тој га прави Нејмар Радин. 1512 година у Дубровник земјотрес и га срушуе, пола Дубровник е срушен. Обновуе га Нејмар Радин. Пошто Дубровачка колонија било тоа. А они биле под концесија, имале овој рудникот за злато и златото га носиле и кулите биле под концесија. Таму го складирале с караван, с обезбедување, с турска војска, е носен за Дубровник. А единствени саати исти, Дубровник има и Кратово имаше овамо на кулата, саат кулата, ама еден од претседател, градоначалник, продал га тамо за делови на Дубровник. Се, уличката на ова е овде, а ова е башка. Ова е. Е, ова е куќа. Таа куќа, таа куќа. И ова новата што беше од Бурекови куќа. Ја имам од овде слика вака направено. Од овде стара слика, од овие стари куќи. Ама таја не се гледа. Не, не. И овие се нови. Ове две, тука имаше Бурекова куќа тоа. А тие се, ние сме у исто време доселени со Бурекови, Каќеви, ние сме доселени од Штип. Од Штип се доселени како кујунџии. Кој дошол прв? Првиот се викал Иван, Јован. Јован. Па Никола, па Мише, па овај Јован, па пак Никола, не, па Мише, па Јован, па Никола и дедо Никола. Значи има многу уште. Да, има и многу. Која година дојдени се? Ќе видам, мислам дека 18 век или 19, не знам точно. А знам за Топукови 17 век од кај мајка ми, они се 17 од Самоков дојдени. Од Бугарија. А овие Бурекови тука се биле. Они биле бојаџии, а нашите кујунџии, златари. Потреба од златари имало и многу се доселувале. Имало и дубровчани златари и наша фамилија златарска. А вие Топукови, од Самоков што е од таа фамилија доселена, они се доселени како кондурчии. И имото го носат први у Веле, на Балканот први у Веле Топуци ова. Затоа се вика Топуци. А, Топуци. Повисоко. Иначе биле равни како опинци. Да, опинци. Мост, тоа е стариот. Да, затоа ја гледам куќите се лево у сликата. Тука таму. Е, сега доаѓа све како што треба. Еве ти водата дека се собира ту еден вир. Гледаш тука долу. Аха. Втор и трет таму кој долу. Аха. А е друг вир. Тука како деца сме спаѓале тука, ја овдека сум. Ние се бањаме у реката, вировите. Се бања, сега го исфрлиле ѓубрево да се собере. Ја ти вир, гледај колку вир. А, еве вирче. Толку, толку, толку е длабоко. Охо. Метари, 60 метари сигурно. Кој е тоа? 5000, од 5 тона каци. Аха. И во него грозје се става, се точи, у бурење се носи, се става помали бурења, а комињето, казани, баба Ката цела година пече. Ракија? Да. Баба Ката, ја знам, живееше кај баба Рилка. Да. И кој ќе изнервирам, викаше: „Од тебе човек не бидуе.“ Ти ја дете ја нервирав. Си го трцаш, не слушаш. Да. Види како е на Карпија, фасцинантно е што на каменот е селото. На камен е градено. Овде имаше ковачница. Четири Ова е куќа постара од мене. На Марика, Американка. Па и стар стил убав е, да имаш ова материјал да ја обновиш, не со плитар. Гледаш како граделе со кал и со тоа. Многу треба да вложиш да ја оправиш. И тоа е 1500. А, тука е правиот. Тоа е правиот мост. Тоа до вамо Лак голем има. Аха. А ова е поново време правено. 1800 и некој. А ова е 1500 и некоја година. 515, после 15-та. И песната за невестата. Мост ми зидале, девет мајстора, де ње го зидат, ноќе ми паѓа. Голем Лак има. Виж кај контурите полека идат, тоа завршува ваму некаде. Па и не, онде има. Не, не е тоа, тоа е ваму долу, долу има. Аха. Само тие се срушено и е зидано, подзидувано. Песна католска. Има византиски призвук, право црковно пеење. А дај да го старам. Дај па, ти дај. Две песни. Најомилена моја песна, тоа е една песна југословенска што нема пејач што не го е снимал и нема тамбурашка група што не го е снимала. Само да видам од кој ќе ме одговара. Ова кој ќе направиме? Ова кој? Значи скоро или сега? Сега ќе дојде или скоро ќе дојде? Ова ќе дојде. Ќе дојде то прв. То прв, да, сега ќе дојде. Сега. А комај е сега, а то прв Сашко, попосле. Сашко. Neću zoru prespavati, ne. Океј. Тихо го остави аравенија. А? Аравенија. Не можам. А ја изедов една е. Таа не е твоја? Наша душа ќе, значи, ја да си за да га рецитира. Ми е све за пари, с нега решени га он да го организира. Ја доаѓам секој пат. Ја сам ангарие. Не, не, ја секој пат. Ама на нега да га решиш, за да може да дојде. Не, не, ја ќе, куде нега ќе направиме таму, да направи пастрамајки, ја да сам у гост, имам еден муабет с нега да му направи и на нега добро да му биде овамо у етно село, овамо, разбираш ли? И така да му направи. Па секој да прима проблем, ја да познавам. Да, проше, од мене зијан. Абе, страшни, ти знаеш, ти ја у секој време. Ја сам космополит, на секога кеф може. Ама не, трудим се да донесам гости, да гледа и на нега и на тебе и овамо. Ја на едного, знаеш, умриче, викам. Ајде да направиме фотографија. Фотографија, деца, кој ќе слика? Господ напред. А овдека, чекај. Ајде. Вујче. Ајде, со Господ напред. Не, чекај. Овде ќе направиш една со звујчета, до бурето, до бурето. Дај му е на име. Младите почуваат. Мето, оди до бурето, ја и ти овдека. Не, не, не ти, не ти. Па знаеш ли што ќе биде коментар? Пијандурки. Ама гледај га бурето. Ама како да не се сликамо до бурето? Пијандури, вика. Како што да ви кажам? Па чекај, гитарата како ја, кој ја зема? Ти ја донесе? Он си го носи, он си го носи гитарата. Не, не, ја мора да го вратам на детето. А, на детето. А вие сакате да по горната улица или како е планот? Како не поблиску? Не, најблиску до колата. Не, не, овдека право. Не, па тука, ајде. Не, не, ајде. Се најблиску до колата. Ајде, доле, ќе однесе доле до доле. Јорданка. Дај му ја Невенка, адресата. Јорданка, све е ставено тука. Јорданка, Невенка, све е ставено. Добро, добро. Супер. Вика на мене Јорданка, тачно ти знам што го е баба на се Александар од, да ми дека не е у Неготино, додека не е заминала. Убаво е тука, па летно време у дворче се седи. Овде доле? Да, долу, да. Тука праел скара со гости, со ова. Гледаш да има луѓе, веќе го отворил од дијаспорава наши, а? Фала, викам. Ништо што. Па. Сигурно? А? Сигурно? Сигурно, сигурно. Ја дали знам или не знам, тоа е моје. Ајде, ќе се видиме. Се најдобро. Ај. Благодарам многу. Ајде, поздрав. Се најдобро. Пастрмајките оддавна не се гледаат. Полека, полека. Знаеш ли што? Ред малтер, ред цигла. Ред малтер, ред цигла. Све најдобро. Е, така, ајде, поздрав, Тоде. Стево, се гледаме. Со Господ напред. Поздрав. Ја имам и еден предлог.